релаксираме нашиот нервен систем преку движење во природа, во зеленило, преку примање на сончеви зраци кои што се критични за намалување на депресивните мисли и чувства. Тоа е еден дел од, да речам, начините како да се бориме со овој стрес. Од друга страна, можеби нема да биде тоа доволно за да се избориме и повторно тука имаме одредени природни опции кои што може да ни помогнат, а да немаат штета за нас. Пред се мислиме на некои стари потврдени во народна медицина производи од тип на валеријана, маточина, пасифлора, шафранот сега е популарен и слично. Значи, зборуваме за природни анксиолитици и антидепресиви кои што помагаат да дојде до смирување на нашиот вознемирен нервен систем. Во таа смисла треба да пазиме и на внесовите на магнезиум и на витамините од Б групата, кои што се исто така важни за здравјето на нашите нерви, за едноставно да го доведеме нашиот нервен систем во ситуација на релаксираност и помалку интензивно да делува на овие стресни дразби.